А сега имаме јавување од нашиот репортер Кузман, кој се наоѓа пред Владата на Република Македонија. Да го проследиме. Ако те одведу. Здраво, шефе, до влада. Здраво, абе, која влада, бе, друже? Нема влада више, умре времето влада која имаше. Сега владата у Њу Йорк е. У Њу Йорк? И па да, бе, у Њу Йорк, па таму е овој Сорос со тие неговите соработници, овие илуминати, како ги викаат, и старава што тепаше се у Франција. Ама маж тепаше у Франција, ве молам да тргнеме, многу брзам. Полека бе, дечко, ќе тргнеме, бе. Кој маж тоа, дете е, па ти шо знаеш шо е дете, дај му 100 кила ќе ги носи, бе. Таа старата е вржана со тој Сорос генерација, си овој тури да го команда малио. Нема се 25 години љубов, бе. На кого те, одма ми текна мене, бе, шо Тина Тарнер ќе си глумиме овдека. Оние Богерини, Могерини ми објаснува тука. Друже, не знам што е како, ама те молам да тргнеме, многу брзам, треба да снимаме репортажа. Могерини дојдоа сега од тука, од сите страни сакаат да ја ометаат, дека Трамп не им ја даде, па сега ја ометаат. Со рудници, бе. Виде што се деси? Така е, видов. Виде ли, не дава да се копа у рудниците. Ние, овие наше, тоа е наше злато на народ. Полека, бе, дечко, автолок е тоа, полека. Не дава да се ископа. Од сите страни да не јадат. Ама не е само златото. Не. И па не е и базенов у Битола, што не го пуштаат да се отвори. Знаеш колку луѓе ќе се иселат од таму? Они не, кој би точно не сакал, малце треба ти тегне, кој сака да иде на море, на океан, на толкај бранови, бе? Да земе да го изеде нешто, да се удави таму. Треба ти текне малце, да мислиш со главата. Управо сте, управо сте, ама да тргнеме ако може, ве молам. Шо да тргнеме? За Бранко шо направи со Козјак? Шо направи? Зема цела клима у Европа, лом ја направи. Ти гледај, у сред лето се има овдека клими шиштат, бе. Е, сега беше еден колега горе на Алпи, бе, на Швајцарија, вика, бе, лом ти, не знаеш, снег до овде, тоа млеко све измрзнато. Ни чоколади ќе има, ни ништо. И као кај нас јабуки у Преспа шо измрзнаа сред лето, зима таму. Гледаш ли шо се деш? Економски ја не ослаба. Така е, така е, ама да тргнеме ако може одма. Абе, ќе тргнеме, ја од преска го гледам, 150 денара бидна, до влада ќе ти бидне 200 денара. Ми пуштиш ти едно стотче авансно да земам ја бурек и јогуртче? Не сме ни тргнале, како да ти пуштам стотче? Ама и да гурнеме кола, нешто, лансерот. Ќе ја гурнам, ајде, ќе ја гурнам, ајде. Чекај да ти отклучам. Оп. Види го, бе. Бре, шо стокаш.